од капка роса испарено, со цут и мирис навезено и на дете подарено. Тоа перниче од ѕвезди, нани, нани како ѕвон. Ветре пролетно што езди и окце на царот сон. Дремката е шумна вода, низ камчиња што се мази. Едро е од седум рода и шепотот чудни скази. Нани мило, нани, нани, светот има осум страни, четири од нив се светски, но четири само детски. Тоа перниче од ѕвезди, нани, нани како ѕвон, нани, нани како ѕвон. Ветре пролетно што езди и окце на царот сон. Нани мило, нани, нани, светот има осум страни, четири од нив се светски, но четири само детски. Четири од нив се светски, но четири само детски. Морнаро, мони, мони, стој! Капетану Дано, Дано, застанав. Кај си тргнал, а? Постелнината ќе ја проветруваш? Не, ќе спијам на палуба под ведро небо, овде повеќе не се издржува. А, значи ја напушташ кабината. А зошто, ако смеам да прашам? Затоа, ако не ти е срам да прашаш. Ете, затоа. Епа, многу ми е гајле. Морнару, мони, мони! Да ги собереш сите морнари на палубата. Сакам да им одржам еден капетански говор. Ама, малку подоцна. Прво сега да си дремнам 5 минути, 5 сати. Добре, пладне фати, тој уште се излежува. Толку неодговорен капетан нема ни во цртаните филмови. Уф, уф. Пловиме без компас, каде што сакаат брановите. Уф, минатиот пат тргнавме кон Африка, а стигнавме на Гренланд, кај ескимите. Уф. Мони, мони! Мони, мони, подај ми ги штипките! Молам, молам, еве, тетка Бетке, повели, повели. Еве, спружи. Слушај, тетка Бетке, јас морам да си земам една штипалка за мојот кутар нос, за да може да ме куртули од оној немиенко, од оној надуенко, оној фалбаџија. Дано, Дано, абе, Дано. Да, да, да. Ама, мони, мони, тогаш со таков затнат нос не ќе можеш да погодиш што ви зготвив за појадок? А, што, што, што? Кажи. Пита со рибји опашки. Леле, одлично, одлично, тетка Бетке. Ама, зготви ми една чорба од морски сунѓери. Леле, ќе заборавев. Што? Леле, ќе заборавев. Што? Капетанот Дано, Дано не повика сите на палубата. Сите пет души екипажот. Да. Денес му е месечен роден ден. Го слави 12 пати во годината. Леле, колку чуден подарок му подготвив, многу ќе се налути. А, види сега, ако мораме да одиме, тогаш да побрзаме да си фатиме подобро место на собирот. Патем ќе ги повикам и другите. Да? Мони, мони. Море, чекај, јас да си земам една штипка, да си го затнам носот таму, кој знае колку ќе смрди. Ајде, ајде побрзо. Тетка Метка со една обетка, со четка по палубата се метка, хигиеничарка. Тука сум, бе, да не пукнеш, зар не ме гледаш? Многу добро. А тука ли е то морнарско магариште, Мони, Мони? По увото, ако го ѕвекнам, ќе му ѕвони, ѕвони. Тука сум, капетане Дано, Дано. Да не ме кани случајно на свечен ручек? Хо-хо. Не умри, магаре, до зелена трева. А тука ли е тој бродски кормилар, Сокол Око преврзан, со умот изветреан? На верна служба, капетане. Имам кивавица и многу ми се јадат кисели бисквити. Чиха! Многу добро. А тука ли е тој бродски машинист, штрака штрак, лево десно, ваму таму, повеќе таму отколку ваму? Епа, капетане, тука сум, штракам, штракам, ама машините не штракаат, епа, па од минатиот век се машини. Алаткиве ми зарделе, капетане, капетане. И сега немаме гориво и сме изгубени некаде во океанското, епа, езеро, епа, капетане. А, многу добро. Благодарам. А тука ли е тој Силко Очилско, тука е, тука. Бродски лекар, што му е забрането да препишува таблетки, инекции и разни чаеви? И ако, на пример, некого заб го боли, место да му го вади забот, да го лечи со приспивна песна, како мене сега. Медицински билтен за ден среда важи до претходниот вторник. Сите сме живи и здрави. Никој не е болен. Сите риби, хајкули, делфини и китови бегаат од нашиот брод. И сите знаеме зошто, но никој не се осмелува да ти го кажи тоа во лице. Е, па еве, јас ќе се осмелам. Значи, вака, капетане Дано, Дано, ти си најголемиот бродски дивјак и и гледам, пардон, дека не треба да се возбудувам, дека напразно се возбудувам. Ете, тоа беше медицинскиот билтен. Многу добро. Е, а сега да ви соопштам. Да ми ги донесете подароците за мојот априлски роден ден. Морнаришта, ги чекам подароците. Може и скапоцености. Еве ми ти златен четкичка за капење. Да си го истриеш грбот. Глупав предмет. Повели, капетану Дано, Дано, три сапунчиња. Знам дека нема да ти бидат доволни да истругаш сета своја нечистотија. Се извинувам. Еве ми ти и грицкалка за нокти, за твоите орловски нокти. Не се извинувам. Глупави. А! Чха! Уште долго и неуспешно да не водиш, еве ти еден чешел со подкршени запци и тргни ја косата за да забележиш каде пловиме. Ева, глупав чешел. Епа, епа, капетане Дано, еве ти едно огледалце да се видиш кој си, каде си и каков си. И дека ти треба едно плис, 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 да се исплискаш. Не ми треба мене огледалце. Јас сум најубав на светот. Знаеме дека сте најубав, капетане, знаеме дека сте најубав, ама еве, од мене една четкичка и еден каладон и не се за мачкање на леб. Четкичката служи за миење на запчињата. Во твојот случај, забишта. Играчки за деца. Стојте! Вратете се! Сите тука. Да ве видам тука. Морам уште ова да ви го кажам, мајчини. Рекорд сум. Цел месец не сум се капел и ветувам дека до крајот на пловидбата мојава снага нема да види ниту сапун, ниту вода. А сега ве поканувам на госпа. Ќе јадеме кисели бисквити и разни слатки од морски школки. А потоа ќе играме шах. Морнариште Мони Мони, намести ги фигурите. Немам време, капетане. Морам да лупам грав во куината. А, морски песу, ќе ми платиш за ова. Ајде, еве, ти попуштам. Ти ќе играш со црните фигури. Не. А ти, тетка Бетка, ќе ми правиш друштво. Јас страшно брзам, капетане. Морам да исчистам палубата со една правосмукалка, што се вика метла. Срамота! Мажите треба да ја чистат палубата, а не единствената дама што ја имаме тука на бродот. Штрак, Штрак, пријателче мое, ќе... Ау! Ау, не, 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 не можам, капетане. Ми долетал еден Гавран. Не, галеб, галеб во машинското одделение, ќе ми ги исколва сите машини и после како ќе пловиме ние? А? Знам, знам, знам. А ти, Соколокце, ќе играш ти шах со мене? А? Ајде, Соколокце, ајде повлечи некоја фигуричка, па да станеш првак, целото море, езеро и океанот да чујат за тебе. За среќа, пардон, за жал, јас, капетане, не знам да играм шах. Знам да играм ракомет, фудбал, одбојка, кошарка, тенис. Знам да играм и рок-н-рол, ламбада, танго, валцер. Знам да играм и табланет, не лути се човеку, домино. Ама шах не знам да играм. Не можам да ги разликувам фигурите. Еве, што е ова, коњ или топ, сега не знам. Ова е ловец. Коњу еден, лажеш како зебра. Чилко, Чилко, стар пријателе, ајде дојди, ќе одиграм едно 900 партии шах и кој ќе победи на крајот ќе чести едно бомбонче. Ама, капетане, ме најдовте сега баш во невреме. И јас, ау, ау, 12 часот. Леле, за малку ќе заборавам. Морам веднаш да отидам, зашто, знаете, имам закажано, а лекарски, мислам, систематски преглед со оние малечки желчиња. Морам. Ако, ако. Бегајте вие, бегајте. Не знам бе, кажете, што толку убаво мириса, сите ве гледам со затнати нос и сите таму. Кажете, па да се насмеам или да се расплачам. Што е ова? Охо, скакуче. Ајде пливај во морето таму. Еве ми го ловецот. Ќе си играм сега сам. Остани си тука. Е, така. И вас, пешачиња, да ве наредам. Оп. Ой, ме касна! Комарец ме касна, чекај. Ау, шо е ова? Палецот ми поцрнел. И целата нога. Чекај, чекај, другиот да го видам. Ау, и другиот. Што е ова, некоја непозната болест? Леле, мори мајко. Морнаришта! Морнаришта! Викнете го бродскиот пекар! Не, викнете го бродскиот млекар! Не, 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 викнете го бродскиот лекар! А? Веднаш доаѓам. Не, не станува збор за никаков млекар, нити пекар, туку за вашиот лекар. Да видам, да идем. Ау, ау, се сложувам дека е ова болест и тоа многу, многу честа болест. Ај, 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 ај. Честа? А, се согласувам со болест. Честа болест ги напаѓа и малите и возрасните. Латинското име е Валканикус марзеликус, а последица од сето тоа е смрденикус. Ај. Јас ова не можам ни да го кажам, а не пак да го имам како болест. И сигурно лекот за оваа болест чини цело богатство. Не, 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 скап. Тој лек може да се најде насекаде. Може, само треба да купите едно големо корито полно со вода и еден сапун, сапун голем како векна. Ја, ја. И марш, марш на капење. И тоа во овој момент, не, без одложување и без излекување, зашто смрденикус напаѓа. Леле, колку е убаво, колку убаво мириса. Не смрди, мириса. Леле, колку е убаво да се избањаш. Цел месец не бев се избањал. А сега, леле, колку убаво мириса, колку е пријатно и сите морнари така да те сакаат. Капетане Дано, Дано, може ли една партија шах? Еве, вие играјте со бели фигури. Може, со задоволство, морнару, мони, мони. А? А? Алиштата? Алиштата ги исправ во седум боти. Во седум? Во седум! Браво, леле! О, браво! Убаво ми стоја. Тетка Бетка, знаеш шо, појди во бродскиот магазин, земи од најубавото брашно и да направиш питулици за целиот екипаж. Денеска честам! Затоа што ја победив подмолната болест. Докторе, на латински како беше? Валканус марзеликус. Од капка роса испарено, со цут и мирис.